Нешто повеќе од 255 милиони денари се планирани во буџетот на локалната самоуправа на Кочани како расходи за плати и надоместоци на вработените во општинската администрација и другите институции што се под нејзина надлежност. Тоа е близу половина од скупно планираните расходи во главниот финансиски план за 2016 година. Според предлог буџетот се предвидува вкупните расходи да изнесуваат над 540 милиони денари, што е за околу 15 милиони повеќе во однос на годината што изминува. Сепак, на јавната расправа што ја организираше локалната самоуправа од секторот за финансии беше речено дека има известни промени во структурата на трошоците што ќе се покриваат. Единствено ќе кажам дека вие до година ќе имате многу поразвоен буџет, затоа што за прв пат капиталните расходи ќе изнесуваат 55%, а оперативните 45%. Прв пат се случува дека капиталните трошоци во буџетот ќе бидат многу поголеми во однос на оперативните. Во предлог буџетот стои дека за капитални расходи се планирани 170 милиони денари, од кои скоро 95% се наменети за изградба на инфраструктурни објекти, а остатокот за купување машини и опрема. Предвидени се и 430 000 денари за набавка на возила. Како и кај буџетот за тековната и во планот за наредната година, зацртано е расходите да бидат повисоки од парите што се планира да се соберат на приходната страна. Според изготвената фискална табела, општинската власт ќе биде во кусок од над 43 милиони денари, што треба да се покриваат со други приливи, односно со домашни задолжувања. Предлог буџетот ќе биде една од главните точки за кои ќе се расправа и на седницата на Советот на Обштината, закажана за в петок.